Здраво, добар ден. Моето име е Филип Штајновски. Јас сум средношколец со што току на пуните 18 години. Годинава прв пат ќе го изразам моето право да гласам и ве повикувам да излезете со мене и да гласате. Јас сум актер, човек од културата. Гласам лично и сам. За своето семејство, за својата држава. Почитувани, здраво на сите. Јас сум Сашо Кировски, абсолвент на факултетот Угада во Штип, археологија. И ве повикувам сите заедно, излезете и гласајте за вас, за вашата иднина, за иднината на собствената земја Македонија. Благодарам. Почитувани присутни, почитувани представници на медиумите, добар ви ден и добре ни дојдовте. Почитувани присутни, почитувани представници на медиумите, добар ви ден и добро ни дојдовте. И од мене, и од името на граѓанска акција, излезе и гласај. Ние гласачите на Република Македонија, денес имаме чест да ви го представиме проектот «Култура на лично гласање, излези и гласај». Организатор и реализатор на истиот сме ние гласачите, организирани во граѓанска акција за Македонија. Најпрвин да се представиме. Ние сме гласачи од Обштина Охрид. Ние сме гласачи од Обштина Струга, од Обштина Ресен, од Обштина Охрид. Не има и во Кочани. Владко, Кристина, Георги, Александар, Лјупка, Валентин, Петар, Пале, Тања, Роца, Сотир. Не има и од Кавадарци. Владко, Лидија, Драган, Томе и од Велес. Маријан, Славица, Кате, Ана. И секако, не има и во Скопје. Билјана, Мартин, Филип, Игор. И уште многу, многу други од цела Македонија. Ќе направиме се да се приклучат десетици и стотици илјади гласачи. Ние сме обединетите бои на Република Македонија. Почитувани, гласањето на сите нас гласачите е под влијанието на следниве фактори: свесни и несвесни, рационални и нерационални, себични и несебични. Тоа е најбитен извор на информации за интеракција помеѓу нас како индивидуи, обштеството во кое живееме и политиките што се водат во него. На денот на изборите, 12 април 2020 година, без разлика што ќе одлуча да направат, гласачите имаат своји причини. Загрижени за иднината на Република Македонија, ние, избирачите, бараме државата и власта да организираат и спроведат демократски, фер и слободни избори. Почитувани, повторувам, демократски, фер и слободни избори. Предвремените парламентарни избори 2020 година се шанса ние избирачите вистински да избираме, а не само технички да гласаме. Бараме односителите на листите во изборната трка да се откажат од триковите, притисоците, заканите и лагите кон избирачите. Ке направиме се да го стопираме подкупувањето на гласачите, да ги осудиме заканите и притисоците врз избирачите, да се прекине со агитација на денот на гласањето. Време е да се откажеме од прокси гласање, едно лице да гласа за повеќе лица. Ајде да го надминеме семејното гласање, кога цело семејство гласа зад параванот. Мораме да го стопираме подкупувањето на членовите на избирачкиот одбор. Стоп за манипулациите со избирачките списоци. Стоп за насилно полнење на гласачките кутии. Стоп за фалсификувањето на записниците од гласањето. Почитувани, во Европа не се стигнува со контингенти за црпење на гласови, гласачки кутии кои шетаат, бугарски воз. Затоа, ајде сите да излеземе и да гласаме. Моќта е во твојот, во мојот, неговиот, во нашиот глас. Сите треба да направиме избор. Ако не гласам, ако не гласаш, ако не гласа и ако не гласаме, тие победуваат. Затоа, ајде да излеземе и да гласаме. Лично и сами. Секој глас е важен. Твојот, мојот, нашиот, нивниот. Затоа што ти одлучуваш, тој одлучува. Јас одлучувам. Вие одлучувате. Тие одлучуваат. Ние одлучуваме.
за суверенитетот и за тоа кој ќе владее со Република Македонија одлучува неговото величество гласачот. Сите ние сме обединетите бои на Република Македонија. И ајде да гласаме за Македонија и за нашата иднина. Излези и гласај. И Македонија победува на 12 април 2020 година. Почитувани, продолжуваме со мониторинг на предизборниот период, предвремени парламентарни избори 12 април 2020 година. Ние, Граѓанската акција за Македонија, спроведовме мониторинг на период од лидерската средба кај председателот Стево Пендаровски, заклучно со 25 февруари 2020 година. Анализирајќи ја политичката атмосфера, институциите и политичките активности кои директно и индиректно влијаат врз изборниот процес. Во овој пресек ќе одвоиме покрупни прекршувања и сомнежи за политички злоупотреби во пресред на предвремените избори. Голем број на предизборни вработувања. Распишани се огласи за вкупно 4131 работно место во јавната администрација и државните предпријатија, заклучно со 5 јануари 2020 година. Оваа бројка дополнително можно е да е зголемена, зашто јавноста нема дополнителни податоци. Ваквите појави отвараат сомнеж дека бројката на предизборните вработувања може да биде и далеку повисока, ако се земе предвид дека на горе посочениот начин се оневозможени поголем број вработувања на определено време. Согласно бројките со кои се оперира, десетици илјади вработувања на определено и неопределено време се склучени во институции по државна или локална капа, со што се појавуваат индиции за предизборен подкуп на гласачи, партизирање на институции со вработување на партиски кадри и со тоа задоволување на активисти блиски до партиите на власт. Со голем број на предизборни вработувања нема услови за фер избори. Законодавна инфлација во Собранието на Република Македонија. Во месец декември 2019 година со собраниска процедура беа ставени рекорден број закони, вкупно 123 предлог закони, а за голем дел од нив беше искористена скратена постапка за носење, што представува намалување на транспарентноста и демократскиот капацитет на законодавниот дом. Од конституирањето на предходниот мандат до октомври 2019 година во собранието биле донесени вкупно 377 закони. За само во последните месеци од мандатот таа бројка е 123, што алудира на предизборно активирање на владеачкото мнозинство со притисоци и уцени за двотретинско мнозинство за носење на закони во пресред на изборната трка. Со ваква законодавна инфлација се нарушува правниот и политичкиот амбиент на демократските избори. Продолжуваме со непочитувањето на принципите на пржинската влада. Пржинскиот модел на влада беше усогласен и изгласан во јули 2019 година, со кој се предвидува 100 дена пред денот на одржувањето на избори за пратеници во собранието, а по предходна оставка на председателот на владата на Република Македонија. Собранието на Република Македонија да избере нова, правилна влада за спроведување на избори на пратеници. Овој модел на пржинска влада, кој со своите механизми требаше да биде разрешувањето на техничката министерка за труд и социјална политика Рашела Мизраки. Министерката Мизраки беше разрешена во собранието на 15 февруари на собраниска седница која траеше до раните утрински часови. Барањето за разрешување дојде од техничкиот премиер Оливер Спасовски поради прес-конференција на Мизраки пред пано на кое пишувало Република Македонија. Разрешувањето представува своевидно нарушување на пржинскиот модел на влада, но фрла и дамка и на изборниот процес кој, меѓу другото,
требаше да го гарантира министерот за труд и социјална политика од редовите на опозицијата. Сега условно кажано, не може да се врши мониторинг и контрола од страна на опозицијата на работењето на овој ресор, односно не може да се спречуваат евентуални злоупотреби поврзани со средства на Министерството, решенијата и социјалните трансфери во политички цели во пресред на изборите. Бездоследно спроведена пржинска влада нема правен и демократски амбиент на избори. Почитувани, нарушена доверба во правната држава и владењето на правото. Особено, голем интерес на јавното предизвика аудиоматериалите кои излегоа во изминатите неколку месеци, а кои презентираат индиции за нефункционалност и селективност на правосудниот систем. Имено, беа презентирани документи во италијанскиот весник «La Verita», кои се однесуваа за сомнежи за изборен подкуп кој бил вршен од страна на лица близки до поранешниот премиер Зоран Заев пред изборите во 2014 година во Струмица и низ цела Македонија. Меѓу другото, во презентираните документи се тврди дека обвинителството поседувало докази и за СМС порака според која Зоран Заев и неговиот брат се согласуваат да платат пари на луѓе кои ќе гласаат за СДСМ. Други пак бараат да бидат компензирани во замена за вклучување на водата и канализацијата. Тие потврдуваат и прашуваат за излезеноста. Од разговорите кои ги објави «La Verita», постојат индиции дека вице Заев дава инструкции за исплата на гласачите, но и координира лица кои во своји раци имаат десетици лични карти, односно гласачи, а за нив бараат парична компензација и слични индиции за предизборни злоупотреби кои според медиумот се документирани од обвинителството. Документите кои беа презентирани биле дел од ПИМ кои ги поседувале и во јавното обвинителство, но тие тврдат дека овие докази не виделе доволен основ за покренување на обвинение. Ова отвара сомнеж дека ако постоела ваква организирана злоупотреба во изборниот процес во 2014, за која обвинителството не преземало никаква мерка, постои сериозна опасност истата ваква пракса да се повтори и не само во Струмица, туку и на други места. Дополнително, и пратеникот на опозицијата, Антонио Милошевски, презентираше две други аудиобомби. Добиени од укажувач кои посочуваат на директно влијание на поранешниот премиер Зоран Заев врз судиите и обвинителството, но и за негова помош во финансирањето на телевизијата на Бојан Јовановски, викан Боки 13, кој е еден од обвинетите во случајот рекет. Иако материјалите се предадени во обвинителството, засега јавната обвинителка за гонење на организиран криминал и корупција Вилма Русковска нема превземено дополнителни активности во насока на повикување на Заев и на распит поврзан со овие скандали кои ги обелодени опозицијата. Почитувани, ваквиот однос фрла сомнеш дека во преслед на изборите обвинителството не превзема соодветни мерки за да не загрози одреден политички рейтинг на партија или поединец, но тоа не е во духот на борбата против корупцијата и криминалот. Без владење на правото нема правна држава. Без правна држава нема демократски, фер и слободни избори. Ви благодарам.